ден на сите гледачи на вашите телевизии. Многу ми е мило што еве во ваков број денеска се собравме и ние како град Куманово да и дадеме поддршка на кампањата Стоп за семејното насилство и ние викаме не на семејното насилство. Здружение на жени Сирма за прв пат оваа година соработува со Зонда и сме посебно почествени што и ние како дел од организација можеме да се придружиме на оваа акција и да го дадеме својот мал придонес во организација на сите овие настани. Инаку знаете дека започнаа деновите на кампањата за борба против семејно насилство, кои се 25 до 10 декември, завршуваат со Ден на човекови права во светот. Така да може да кажеме дека за жал насилството не е намалено. Во Република Македонија секоја трета жена е жртва на семејно насилство и дека се залагаме ова барем да се малку по малку. Ние како организација исто така се залагаме и за потпишување, односно ратификација на Истанбулската конвенција, која ќе допринесе барем сите оние што работат да го најдат вистинското место, а со тоа ќе ја притисне и државата, нашата Република Македонија, да отвори што поголем број на шелтер центри. Да, и во Куманово имаме како невладини организации, она што ние го работиме, не можеме да кажеме дека тоа се релевантни податоци, бидејќи многу од тие жени што се пријавуваат кај нас, не се пријавуваат во полиција, во Министерство за труд и социјална политика, но и овдека имаме податок дека секоја трета жена е жртва.